Распоредот овде ќе го направиме за денес. Јас морам да останам со инженерот. Да! 34:62, значи ти, 18:15 Вељан и 12:25 Љубен на 920. Јасно? Јасно. 25:63 Милко. Милко, бе, тука ли си? Не, каде е, не го гледам, бе. Што направил? А, отишол за на градежно скеле. 13:00 Коле. Баба му е болна, ја чека да умре. А, ќе го лапне наследството и ќе му ја дувне. 23:14 Љубен. Љубен! А, летна и таа птичка, мајоре, на градежно скелце. Аха, добро. 23:33 Петре. Петре тука е, а 36:54 помошникот Раде не ти го гледам. А, Раде отиде в село по двоцевката на татка му. Да. И шилото е со нив, сигурно. Аха. Тогаш ти, Петре, ќе го земиш малиот Диме со тебе, а Драган ќе оди со вас двајцата. Ајде, мајка. Јасно? Ајде, мајка. Оди копај ти со него. Ајде. Нема да ископаш ни за... За едно чоканче, не? Не се баве, гледај го, суво, мрзливо за нигде. Не може, брате, не го сакам со. Готово. Не, Петре, треба да си солидарен. Ајде, солидарност накај. А овде, ајде, оди. Ајде, тргај. Работа не. Добре. А сите други по мене. Тргај. Овде, во непосредна близина на рудникот Саса, во Македонска Каменица, веќе 30 дена е лоцирана филмската екипа која работи на филмот со работен наслов Рудари, до неодамна Бригада на стравот. Ова е 31-ви филм во историјата на македонската кинематографија. Продуцент е Вардар Филм, а режисер е Кирил Ценевски. Да потсетиме, пред 10 години Кирил Ценевски се појави со филмот Црно семе, со кој на фестивалот во Пула ја освои Златната арена. Да кажеме дека тоа е најголем успех во нашата кинематографија на македонскиот филм. А во 1975 година го направи филмот Јад. Во една од паузите меѓу две сцени кои еве тука се снимаат во управната зграда на рудникот на Саса, разговараме со Кирил Ценевски. Прво прашање што би ви го поставиле се наметнува само од себе, а имено дали се оди по предвидениот план и колку вие сте задоволни од досегашната работа? Мислам, условите во кои што се реализира мојот трет филм, од аспект на она што го нуди населението и самиот рудник Саса, се извонредни. Не можам да не го искажам големото задоволство што сме овде прифатени извонредно и тоа влијае на се поуспешната реализација на планот и предвидената програма за реализација. Филмот е предвиден да се сними околу 42 дена. Ние сме веќе негде повеќе од половината, а реализацијата оди сосема нормално, со доста, се разбира, филмски нервози, сосема вообичаени за при реализацијата на филмско дело, но мислам дека мораме и можеме да бидеме задоволни со она што е досега постигнато. Работниот наслов е Рудари. Тоа веќе имплицира нешто дека се работи филм кој зборува за рударите. За што ќе зборува овој ваш филм? Идејата на овој филм се протега од потребата, лично авторска, да се проговори во контекстот на, следејќи една идеја како автор, заокружувајќи на трилогија, не, преку филмови кои што беа свртени кон нашата историја. Авторската желба и порив ме натера да се појави еден таков вид на, да наречам, третман на поезија на суровоста, која што ја открив и се инспирирав токму во најекстремниот материјален труд воопшто, рударството. Мислам дека самата тема на филмот се обидува да го направи мостот измеѓу класната свест и она што е, да наречеме, интелектуална свест. Самата приказна на филмот води преку еден млад инженер кој што се во миговите на својот развиток и доста успешен научен труд, во одреден момент се отуѓува, да го наречам тоа отуѓување на право место, враќајќи се токму на непосредниот материјален труд кај што се изградува. Неговото отуѓување од, да речеме, граѓанската свест и конформистичките односи кои што го потискуваат во градот, го вовлечуваат во една страшно динамична и одговорна работа, во која тој, подигајќи го критериумот на реализацијата во самиот труд, наидува исто на едни мали и отпори меѓу, да речеме, локалните или општинските раководители или како да ги наречем, не, односи. Главната машка улога во филмот „Рудари“ ја толкува Миралем Зупчевиќ, артист од Сараево. Тој го толкува ликот на Лазар, младиот инженер кој работи во рудникот. Миралем, кои се специфичностите во креацијата на овој ваш лик? Pa mislim da je najinteresantnije da kažem to da su uslovi rada pod kojima treba ostvariti ulogu vrlo specifični. Do sada se meni to nije dogodilo, a mislim i za jugoslovenski film ovako posebni uslovi. Prvo što radimo u jednom do sada neobičnom ambijentu, vrlo je rijetko rabljen takav ambijent, a to je rudnik i dosta su uslovi teški, s obzirom da je zimsko vrijeme, da je hladno i treba uložiti dosta napora. Вие доста време минувате меѓу рударите. Како изгледа таа соработка со вистинските рудари? Pa to je sasvim prirodno, to su ljudi neopterećeni, iskreni i s njima je sasvim jednostavno sarađivati. Onaj najprisniji i najobičniji ljudski kontakt se svakako odmah uspostavi. Во филмот „Рудари“, главниот женски лик го толкува познатата филмска артистка од Белград Милја Вујановиќ. Тоа е ликот на Душица. Милја, кога се знае дека во сценаријата на нашите автори многу тешко се наоѓа женска улога која ги задоволува желбите на артистките, во тој контекст, како вие гледате на оваа улога? Pa vi ste skoro sve rekli, meni jedino ostaje da potvrdim to i da kažem da sam zadovoljna i srećna da radim ovu ulogu koju sam dobila. Uloga nije baš mnogo velika, dakle nije noseća uloga, ali je veoma zahvalna za nekakvu nadgradnju lika. Dobro je što je Kiril Canevski pisao scenario, tako da on zna tačno šta želi. I u razgovoru, u dogovoru mi smo, čini mi se, uspeli da se nađemo negde i da sarađujemo zbilja izuzetno. Ja jedino što očekujem to da napravim dobru ulogu. Ženskih uloga nema. U literaturi ima, na filmu ne, sve je manje. Ja ne znam šta je razlog tome. Čak se dešava, znate, da ženske likove pretvaraju u muške u poslednjem momentu. Ja sam u jednom filmu igrala mušku ulogu, zapravo započeo je muškarac, ja sam je završila. Dakle, i to je moguće. Nije važno koji je film u pitanju. Dušica, sad, što reče moj kolega Miralem Zupčević, nezahvalno govoriti o svom liku. Vidjet ćemo na kraju filma šta sam napravila. Во секој случај, тоа е лик на една современа жена. Jeste. Значи дека тоа е попривлечно за креирање. Jeste novinarka. To je jedna mlada žena koja je rastrzana između svog porodičnog života i želje za uspehom na profesionalnom planu. Ona se otuđila od muža koji je, eto, sav svoj život posvetio rudniku, rudarima, rudi i tako dalje. I sad dolazi do jednog neminovnog rascepa. Naravno, ona je tu i malo ovako površna, malo je čudna, bavi se nekim stvarima koje baš nisu, ovaj, pohvalne, vidjet ćemo. To sve tako malo nazire, ali ipak je žena, žensko, u pravom smislu te reči. I ono što je dobro, mislim, kod Kirila Canevskog, to je da on snima glumce u krupnom planu. I dopušta vam da vi glumite mikromimikom. Dakle, sa sasvim malo sredstava ostvarite ono što nosite u sebi. Дарко Дамески во овој филм го игра ликот на Благоја надзорникот. Тоа е, всушност, според сценариската постапка, најстариот рудар во рудникот. Другар Дамески, што посебно ве возбудува во овој лик? Па, мислам дека не може што не може да возбуди првин кога се игра таква врста на јунаци во секојдневието, луѓе кои што се копачи на рудата. А Благоја или наречен Мајорот, што е вообичаено овде во рударскава населба и во рудников ната меѓу себе рударите да си даваат називи на одредени свои надзорници или пословодители, како они ги викаат, нему му е дадено баш заради тоа што тој е така наречени татко нивни, и така и го викаат, а не татко на рудникот. Еден човек кој познава секое како дише планината, знае, кој ќе влезе внатре, он знае од каде се шушти, он да предупредува се. Тој е човек кој оди прв секогаш во сите опасни ситуации, разотвара сегде кај што може. И на еден начин тој е човек кој организира работата внатре во самиот рудник. Како го правев ликот? Ликот, првин одев во многу податоци во запознавање на средината во која тргнав, ме инспирира тројца ликови. Во овој рудник овде кај што сме сега, во ова, односно ова е бирократите, кај што работи на рудник, али во рудникот таму кај што ние влегуваме, заедно со нив постојат три лика од кои ја го типизирав, после тоа го создавав мојот лик. Тоа е прво Мите, послодавател еден кој што постои надзорник. Тој ме инспирира просто и маската, мислам дека од него. Тој е и снажен по својата природа, се гледа дека секоја карпа која ќе допре до него, дека тој е на еден начин може да ја задржи за еден момент, за да предизвика еден спас на своите, на бригадата, веројатно, кај што делува. После тука, после него доаѓа духот и упоритоста, она што ја носи, она снага на беспрекорна битка со сета таа стихија, со сета таа природа со која е добиот, тој е Душко Дуевски, тој е управител на еден од видните овде работници, меѓутоа се уште влегува во јамата, се уште работи горе, на тоа испитно делење, така наречено. И уште еден кој што во моментот исто така како и Мите послодавател и друг послодавател, тој има друго звање, тој има највисоко звање од страна на рударите, наречен пуковник. А тој е послодавател кој што работи со 200 рудари, а може да разберете кога тие ќе се поделат на по тројца во бригади, колку бригади се тоа. Тоа се директните копачи горе кои што работат и кои што вадат, е вадат рудата. И од тие со разговори со нив, во контакти со нив, во наблюдување на сите нивни движења, во она што јас сакам како идеја да го внесам внатре, во таа негова чврстина, во таа неумоливост која ја води према своите луѓе, онда го создава Благоја Мајорот. Овај, вие сте и сценарист на филмот. Кога ви се роди оваа идеја? Апсолутно ќе зборува нашата реалност и мислам идејно-естетската компонента или теза на филмот е акција во реалност. Акција како естетски смисол кој што треба да ја одрази докрај идејниот смисол на документот, надградувајќи го во контекст на играна материја која што на одреден начин ќе проговори во контекст на идејата на авторот, не? А идејата се роди пред неколку години, поточно две, две и пол беше. Јас бев ангажиран од мојата куќа да правам документарен филм за Карпушовото востание. И посетувајќи го рудникот, бидејќи тука битисува и доста успешно работи еден млад геолог, кај што ми упатија дека има материјали од тоа време. Бев изненаден од спремноста и од некласичниот, но конформниот директор или управник или директори управници во рудникот. Луѓе кои што во тој момент говореа за рударите како за луѓе кои што се нивни деца или потполна идентификација за личниот доход нивни, кој што сматраме дека не е така висок, сматраа дека треба да има неколку пати поголем. Таквиот однос веќе да говори за еден млад и нов, свеж однос кон на интелектуалецот, кон класата и тоа беше една од големи инспирации. Повеќето од половината филм се снима токму во тој амбиент автентичен, во јамите на рудникот Саса. Како изгледа работата на една филмска екипа во еден рудник? Да кажам извонредно тешки би било смешно и недозволено, бидејќи што ќе кажеме за луѓето што работат таму. Што значи дека можеби ми беше необично на почетокот на целата екипа, но мислам дека сега, после толку дена работа, се чувствуваме можеби попријатно во овие зимски денови во јамата, туку него надвор. Што значи дека филмот стварно се реализира голем процент во јамата, што е можеби еден раритет за филмска реализација, но тоа ни овозможува што рудникот е за олово и цинк, така да оние опасности што постојат класични за реализација, за запаливи гасови и слично не постојат, така да реализацијата се одвива скоро како во студио. Во вечерашнава емисија ќе ви прикажеме и два прилога посветени на двајца великани на современата уметност, на скулпторот Хенри Мур и сликарот Марк Шагал. Хенри Мур, и покрај тоа што навлезе во длабока старост, останува со неизменет ентузијазам, а неговиот творечки гениј е постојано силен и креативен. Неговиот приватен посед, кој се наоѓа во Хертфордшир, на околу 50 километри од Лондон, е идеално место за да се претстави еден избор од неговите дела, оние што тој решил да ги сочува. Хенри Мур, исто така, своите дела, како и поседот во кој живее, ќе ги подари на својата земја по смртта. Ателијата се полни со мали предмети, камења, коски, со еден збор сѐ она што како форма е достојно за неговите интересирања. Понекогаш тој започнува да создава свое дело, правејќи мали пластични макети. Кога тие ќе му се допаднат, тој ги изведува во своја големина на стакло, во вид на дефинирана студија, а потоа го создава конечното дело. Хенри Мур има мала куќичка во Форт деи Марми, во близината на Фиренца во Италија. Скулпторот за неа вели дека му е обсесија и таа се наоѓа близу планината од која уште Микеланџело црпел камења за некои од своите дела. Овој уметник со својата сопруга во ова место минува неколку месеци во годината. Иако тој таму оди на одмор, не останува неактивен и често оттаму се враќа со четири или пет свои скулптури. Хенри Мур беше особено задоволен кога во Фиренца, градот на Микеланџело, во 1972 година му беше организирана изложба на неговите дела. Друга значајна изложба тој имаше во 1977 година во Париз. За одбележување на неговиот 80-ти роден ден во Лондон беа организирани четири изложби, а најзначајната од нив беше во Хајд паркот и во неа беа претставени 10 скулптури во бронза. Со текот на времето, и обичната публика сѐ повеќе ги прифаќа делата на Хенри Мур. Тие веќе не се чудни, несфатливи, туку обратно. Хенри Мур знае дека некои од посетителите на неговите изложби обично ќе се искачат врз скулптурите сместени во паркот и тој тоа го смета за хуманизација на неговата уметност. Откако заврши школа за уметност, Хенри Мур заминува во Лондон, за да ги продолжи студиите, а во исто време работи како наставник. На 40 години тој веќе живее од своите скулптури. Оттогаш неговите скулптури се продаваат по висока цена во Америка, Јапонија и Западна Германија. Но она што останува вреди многу повеќе од парите, а тоа е неговото бесмртно животно дело. Марк Шагал, сликар од руско потекло, неодамна наполни 90 години. Тој припаѓа на онаа генерација сликари со голема меѓународна репутација, во која спаѓа Пабло Пикасо, Пабло Казалс и Артур Рубинштајн. Тие и покрај годините продолжуваат да работат и да ја докажуваат својата творечка виталност. Едно од најпознатите негови дела е витражот на зградата на Обединетите нации што го направи во спомен на Даг Хамаршалд, тогашниот генерален секретар на Обединетите нации У Тант го отвори витражот по повод годишнината од смртта на Даг Хамаршалд. Во ова дело, Шагал ги изрази стремежите на човештвото за мир. Андре Малро, кој во тоа време беше министер на Франција за култура, од Шагал побара да го декорира таванот на операта во Париз. Со својата убава изведба и живи бои, таванот во потполност е соодветен со декорот на операта од 19-тиот век. Тука е изразена и одликата на Шагал, неговата наклоност за театарскиот декор, балет и циркус. Изложбата на мозаици што беше организирана во Каиро покажа колку Шагал може да биде променлив, особено кога ја илустрираше љубовта кон птиците и животните. Својот талент тој го изрази не само на платно, туку и во стакло, мозаик, скулптура, во дрво и керамика. Како основна инспирација на Шагал му беа библиските теми. Еврејската традиција кај Шагал често се истакнуваше како негов главен извор на инспирација. Неговите гравури со библиски теми, што ги создаде меѓу двете војни, и неговото најголемо дело Библиска порака, постојано се изложени во Ница. Неговата последна изложба ги покажува неговите дела што ги создаде во текот на последниве години и тие уште еднаш ја покажаа неговата инспирација со религиозни теми.